Загадувањето од рудниците и каменоломите сериозно го загрозува здравјето на луѓето кои живеат во околината. Кисели руднички води и тешки метали се мешаат во водата за пиење и наводнување. Голема прашина, бучава и тресење од ископите на камен. Целосно ископани ридови и целосна негрижа на надлежните и на концесионерите, кој добива од ископувањето на минералните суровини, населението или концесионерите. Гледајте во Разбистри се!